15.000 пензија, јас да платам 10.000 сметка. И тоа ќе го платиме, не е проблем. Се договоривме, ги дадам шанса да ги работат сите. Прво, вика, сати да ги ставиме, да го решиме проблемот со мрежата што е тука, со трафата, бараме трафата, чим е во, вако, во џамијата, ми ја плаќаме струја кај џамијата. 10.000 еври ги плативме и да има струја, селото, кој што нема, некој плаќа, не плаќа сите. Ја знам дека не плаќат, ама почнете бе прво, почнете за сите да одите, не од кај нас овде да почнете, од Сопиште нагоре, нема оставени сати. Директно дошле од кај нас, од кај Чифлик. И да ги стават сатите, овде има голема сиромаштија. Не можат луѓите да живеат, а камоли да плаќат 10, 15 илјади струја.